Нещо във връзка со тоа како Drupal менеджира со контент, со содржини, нели, содржините нормално се стоят во база во позадина и темата на сайтот е одговорна уствари за да ги прикаже тие содржини од база на крајниот корисник да му ги прикаже на некој начин. Некои од поважните термини во врска со контент, со содржини кај Drupal се нодови, nodes, blocks и региони. Исто така entity, entity практично entity е најобшт поим од сите, пошто entity представува било какво парче контент на сајтот онака. Значи entity може да биде цел артикл, entity може да биде еден user коментар, значи коментар, најобичен коментар на некој артикл што корисник го има оставено и тоа се смета за entity. Е сега, тоа се малку на некој начин се и посебно за фронтенд девелопери така може да бидат малку по-абстрактни поими, затоа што под нодови на пример, еве, овде набројани се на пример кој ќе го чуе некој поим од Drupal нод, на што на како вид содржина на сајтот би го асоциирало. Практично се е нод од Drupal. Статични страни, артикли, било што, например, новости од било каков тип. Сите контент типови се нодови, значи тие во форма на нод се сместуваат во база. Блокови. Блокови се, не знам, однака некои мали, може да се сметат како некои мали паршиња контент, што на одредена страна на сайтот ќе бидат прикажани, однака како self-contained контент entities, така нешто. На некој начин се рачува. Значи некои мали блокчиња со содржини кои што може да бидат корисни или за кои што може да се релитет на главната содржина и слично. Региони се, да, само ти ми објаснува, значи тоа се буквално региони на една страна на вебсајтот каде што се прикажуваат блокови со контент, со содржини. Значи регионите се нешто како рамка во која што може да се прикажуваат блокови од било каков тип. Некои од најбитните термини, најбитна терминологија во врска со креирање тема за Drupal, најчесто се овие три. Значи, филдови по линија, различни ви модови на секој entity и машински имиња. Филдови, значи секој нод, секој тип на контент. Drupal е динамичен контент менеджмент систем, нели? Самата содржина на било кој нод, на било кој парче содржина, мислам, таа може да биде буквално или разбиена на различни типови на составни елементи што го прават целото нешто да биде еден тип на содржина. Као например, било каков артикл, било каква статија да читате, нели? Се состои од наслов, има например датум кога е објавена, кој е објавил, имате слика, најчесто и цели галерии со слики, имате текстуален дел од содржина, имате тагови, имате било какви линкови, контекстуални линкови во врска со тоа за SEO оптимизација за такви работи. Значи секој парче контент од Drupal се состои од полиња. Секое поле си врши некоја своја одредена функција во тој контент тип, на пример во тој тип на содржина. Entity View Modes. Ова е најинтересниот дел за луѓе што се занимаат со креирање теми за Drupal. Entity View Modes, Drupal кој ќе го инсталирате out of the box, значи core Drupal и за секој нод тип, за секој контент тип креира, мислам, има преконфигурирано два view мода. Значи едното е teaser, се вика teaser, другото е default view mode. Наједноставно да се објасни е, нели, например, идете на некој сайт, на некој портал кај што се листаат новости. Сега имате, например, одбирате со категорија спорт, пример, и ги листа, например, 10 најнови, па со пейджинг доле. Секој мал приказ, значи тизер само од име, нели, тизер трейлер за филмови или како и да е, значи секој онай мал приказ како еден нод Drupal конкретно би се прикажал која ги листа сите од некој одредна категорија или нешто така, тоа се вика тизер.
со клик, нели, на Ридмор, например, кој ќе имате прочите повеќе на, на самата слика на, на словот, ќе ве однесе да го видите дефолт вјуто, значи целиот тој нот. Значи тие два дојдат преинсталирани, мислим преконфигурирани се со самиот кор на Drupal, така да тие два ги имате out of the box за стилизирање. А постои модул што баш вака се вика, значи Entity View Mods, ко мислим дека во осмицата више и е упорот, мислим дека си, си доаѓа out of the box, меѓутоа за, за Drupal 7 моментов мора да се инсталира дополнително. А, тој модул ви овозможува да, да се дефинирате безброј колку сакате, например, различни view модови од двата преконфигурирани што се. Значи, ако една, еден ист нот на хомпејджот треба, на хомпејджот на, на, на сајтот треба да ми изгледа, например, со, не знам, хоризонтално да биде поставен слика на лево, нели, содржината на словот си на десно, а која ќе, која би отишол конкретно на таа категорија, например, категорија спортот, главно ме не одбирам, таму, например, дизайнерот одлучил некој грид, да ги представа као грид, као коцки или као нешто. Е сега, например, да, може само со, со CSS, нели, да се престилизира целото, да, да си дојде све испод него, меѓутоа има одредени ситуации каде што треба многу, што, што се вика, пак со дјавол да, да склопиш за со CSS вештачки да му наметнеш некој друг лејаут. Така да, со помош на овој модул може комодно да се инсталира, мислам да се доконфигурира, тоа што безмери многу view модули за еден контент тип. Само питање, питање се, дали сваки изведени вил, значи нови кои направиш во односу на дефолт и тај лист кој е, дали може да ти служи као темплейт за дали, да крајдеш дупликейт? Да, може. Да. Може да. Да, може, може. Сам, самиот модул, кој ќе идете Create New Entity Mode, он ќе ви даде листа од сите ваши контент типови. Значи, секој контент тип на сајтот што ги имате, и само што клирате за кој контент тип сакате нов view mode. Истиот view mode да важи за нив, или за секој посебно може, посебно се дефинира друг. Не било како. И... Човек, извините, тоа не е со view поврзан, туку е со приказан. Не е со view, ова е node level, во ствари, ова е само за node. А ова е само за не говорим о view на фронт? Не, за view тоа после. Ќе го спомнем и за view тоа после. Тоа е само кога е приказан. Па, јасно, јасно. Окей. И една многу битна работа за луѓе кои што се занимаваат, занимаваат со креирање теми за Drupal се машински имиња. Секој различен контент тип што го дефинирате во Drupal, он си има human readable name, се вика, значи како сайт контент едиторот би дошол и сега create new content и би му извадил листа од сите ваши дефинирани контент типови, например, статична страна, нели? Новости, спорт или било што. Меѓутоа, секој од тие контент типови си добива и своје машинско име, по кое што вие во кодот, понатаму може да го ловите, дали за бекенд ствари, дали за фронтенд ствари, за било што. Исто така, секое поле што се дефинира под одреден контент тип, си добива своје машинско име. По линијата најчесто идат, добиат префикс field, долна црта, па машинското име auto. Автоматски го генерира од human readable name што ќе му го дадете на полето. Истото и за нодовите и за све останато. Има многу модули, како што е, например, Views модул, што е круцијален за, за Drupal. Без него тешко дека би, би функционирал сајтот како сајт, однака, мислим, зборимо за, стварно за сајт, да не е чисто презентација сајт, туку кај што мора да листате, например, нели, новости, секции, било што. Значи, без Views модул, тој ќе зборимо понатаму. Значи, Drupal се си добија своје машинско име. Машинските имиња најчесто се, например, ако вашето human readable name се состои од два збора, или спортски новости, пример, машинското име би било на латиница, ви на кирилица може human readable name да го ставите комотно, меѓутоа, мислам дека иницијално по-добре на латиница да биде, за он да си го земе на, латин, или со, на латин, латинска азбука, в ствари да биде, за машинското име би било спортски долна црта новости. Значи секој машинско име во принцип со долна црта се генерира. Меѓутоа вие на пример ако не се задоволни со тоа како ви се вика машинското име, комотно можете после да го едитирате и си ставите скрос кастом ваше машинско име што не е поврзано воопшто со human readable name, на пример, нели на, на тој контент тип. Мало кои се основи на секој
фронтен девелопер, што би сакал се занимава со креирање теми, кастом теми за Drupal или да модифицира постојачки теми или се нормално, значи HTML, CSS, JavaScript, PHP. PHP-то, ја, например, јас сум конкретно фронтен девелопер. Моји PHP познавања се прилично рудиментирани, однака, мислам. Немам некои високи познавања. Имам работено кратко време PHP, ама тоа пред години било, така да го имам батален. Меѓутоа, имам доволно знаење за да сум комплетно способен, однака, да креирам од нула моја кастом тема за Drupal. Истото и за WordPress и за било кој друг тема, дали за Joomla, за било што и да е. Не, HTML, CSS, JavaScript работи некој од вас? Океј, малку секој чепно, тоа сум сигурен дека малку секој чепно, сигурно тоа. Добро, за HTML, нели, битно е да се знае правилен маркап на, нели, семантички код да се крија, кој HTML так за каков тип на елемент на страната се користи и слиши работи. CSS нормално, тоа е стилот, тоа е главното, мислам, стилот на сајтот. Кој елемент, кој шибнат има, какви бои, кој фонтот ќе се користат и така работа. Мислам, тоа е шминката на сајтот да стои. JavaScript-от се користи нормално, или за некои екстра мали, ситни функционалности, што едноставно HTML и CSS заедно, комбинирани, не се доволно мощни да ги произведат за сајтот, а ви треба, например, нешто на некој клик, некој нешто да се случи. Допред некој време се користи JavaScript анимација, однака за анимирани елементи, меѓутоа веќе CSS тројка има тоа за мене во моментот комотно. И не е проблем. Океј, PHP-то го спомнавме, значи чисто повише од како функции се дефинираат во PHP, како прави, како се користат arrays на пример, нели, низи од ствари и такви работи. Нај основни PHP услови, однака ако е ова тоа, ако е ова тоа, повише од тоа чисто за фронтен девелопер што сака да креира тема за Drupal, не е проблем. Барем до сега, мене во овие 9 месеци, 10 колку го работам. А што сме за тоа што е Twig? Што доаѓа? Twig е... Twig за... Фала Богу, што им текна за Twig. Да, пошел многу полесно за фронтен девелопери. Twig почнав, мислам, значи, почнав да више, да работам на Drupal 8 теминка, на Drupal, още не сум таму, што се вика, за да можем да одлежим презентација во врска со тоа, али? Супер! И многу маркапот и многу почисти све. И да, не е кошмар за фронтен девелопер, никој случай. Мисли, многу е посредено све. Доаѓаме до структура на една Drupal тема. Како? Обично, значи, секоја Drupal тема ја структурираме. Овде горе, ова е локацијата каде може да ја сместите вашата тема. Во еден Drupal сайт, значи од рутот на сайтот, рут фолдерот на сайтот, има фолдер Sites, па All, па Teams, па таму креирате фолдер со името на вашата тема, например. Не знам, Drupal Camp се вика темата, например. И си окрстам фолдерот Drupal Camp и внатре. Ова се основни фолдери, фајлови што се потребни за една тема да функционира. Ова е најбитниот фајл, за да може темата вие као администратор кој ќе отиде до Configuration, до Appearance, да самиот Drupal систем да стане свесен дека вашата тема постои, да ви ја прикаже со име, со description што ќе имате стајано за темата и така, за да може да ја активирате, да ви биде таа активна и сека с дефолт, однака, нели? Таа ви биде дефолтна тема, кој да го посети вашиот сайт, да ја гледа вашата тема, оствари, тој дизайн да го гледа на сајта. Овој файл, например, не е морален. Ова е скриншот, пошто кога влагате, ќе го видиме тоа после на директно Drupal администрација. Свикичка некоја, дали е тоа скриншот од како е лејаутот распорен на сајтот. Например, ја кога рекам теми, обично логото на клиентот за кој што ја работам темата го поставам во скриншот. Океј, мислам, нема некој правило. Ако не поставите скриншот файл, нема... Само ќе извади празна коцка, кај што би требало да го изреда, нели, скриншот, за да можете, пошто, ако инсталирате 20-30 теми, например, некојаш визуално, нели, скриншотот, ако го видите, еј, чека, ова беше мојата тема. Трап, сете с дефолт. Ако не се сетјавате на името, кој било, по слика, или некој има визуална меморија, повише и така. Template PHP файл. Ово е
Да, отред най-више PHP има за фронтенд девелопери от било кое други фазове, така да ќе зборим за него малко по-късно. Има templates folder, кај што ги сместувате сите template файлови за што ја дефинират структурата на Drupal на било кој контент тип и на било што обрска со што крајниот корисник го гледа на сајт. Нормално, CSS, folder, JavaScript, нормално ако имате некои ваши custom JavaScript што сакате да ги кодирате на сајтот, images folder обично, мислам тоа е ова е некоја не е дека мора вака да биде структурата, меѓутоа ова е некоја некоја како општо прифатено, нели, културен начин како една тема да биде структурирана. Ќе видиме понатаму има и од структури што може да се креира, тоа на крај ќе покажам на лице место на треба. Team info файл, значи најбитниот файл за една тема за Drupal, за инстанцијата на Drupal да стане свесен дека вашата тема постои во системот. Значи тоа е има .info екстензија файлот, со најобичен notepad или може да го отворите да го едитирате и ова се прилика стварите што би ги ставале во него. Значи name, името на темата, како во конфигурација во appearance кој ќе отидете да ја одберете темата, кој име ќе го прикажете темата. Мислам само објаснувачка, нели? Description, ова е некој shop description ако сакам да стане за темата, нели? Да ми го прикаже и него. А version link овој дел не е морален. Меѓутоа, окей е, например, ако правите апгрейд на темата, нели, со тек на време, клиентов побарал повише функционалности, мора се нови темплети да се креират, да се редефинира структура. Окей е некој вежен систем, чисто за вас да си имате, однака да... Ова е битно. Значи, Core 7X, со ова на Drupal му давам до знаење дека ова за Drupal 7 е наменета тема. Значи, ако е 6.x, нели, моментално, последна верзија Drupal е 7.36, значи, битна е првата верзија. Мислам, првата цифра е битна, дека е Drupal седмица. Натаму што се верзиите 7.50 излезе, оваа тема ќе биде компатибилна со било која Drupal 7 инстанција. Овој дел исто не е морален, пошто по дефолт PHP Template Engine користи за темирање Drupal. И така да, ова е ставено само како пример, али нели постои, има некои други таму смарти темплети, кои што ја лично ги неам чепенат, пошто со дефолтот како што е, се навикнат на него, онака за сега во моментот го користим, све Drupal 8 не се официализира, онака па на твигот да му се влезе што се вика. Значи ова линија не е морално воопште, али онака чисто да визуално да имате представа дека ако користите на пример Smarty templating engine, овде би требало да се дефинира дека Smarty ќе користи, пошто ако за Smarty би било морално, затоа што out of the box Drupal по дефолт го користи PHP template. Ако не му го наведете во info файлот, он си знае дека си прави некој fallback на него, нели? Али ако сакате да користите Smarty templating engine, мора експлицитно да му го кажете овде за иначе ќе ви сврка 300 грешки такви работи. CSS стилови. Све си ги дефинирам овде. Има и други начини, например, на додавање CSS файл на JavaScript файлови на такви работи во еден Drupal сайт. Меѓутоа, еве, како што кажа Шницал, нели, на кинотот, тие методи се више избацени од Drupal 8-ца, така да не мора да ги спомнам. Овде ако ги дефинирам овој файл, овде има мала предност на перформанс ако во info файлот ги дефинирам сите мои custom JavaScript што ми се инкодирани темата и сите CSS файлови. Затоа што ако си иде преку двата методи што ги спомнав Drupal add CSS, Drupal add JS, нели? Он на секој reload на страна на било каква друга страна он прави нов на некој начин се прави некој нов request, пак го побарува файлот, пак го побарува файлот. Океј, CSS JavaScript файлот се малечки, се не е ништо страшно, меѓутоа рачунете дека некој сайт ако има не знам, еден тон JavaScript што му треба за функционалност или нешто, на секој page reload он ќе ги побарува пак. Вака во info файлот кога се, он си ги прекешира едноставно и цело време му се за тоа. Значи некој мал performance gain има самата тема, ако се дефинира тоа. Значи стелшит, ова значи дека ова ми важи за сите медија типови на, нели, има медија print, медија screen. Значи секој сайт може да си има посебен print CSS файл, кој што за медија print, кој ќе отиде на принтер, може да се смени лејаутот, може некој сценарий да се изфрлат и такви работи. Исто скрипти, ево да сум испуштал требаше скрипти, исти начин, само скрипт,
контент регионот без ОВЕ не правите ништо, ако не го изгледате контент регионот на страна, нема никогаш да, ни, да видите контент на страна. Сайдбар регион е окей, да речем, или например има двополунски сайт, има трополунски сайдбар, лефт сайдбар, райт, како и да е. Значи, сайдбар се последни региони, кај што там обилено, например, некои малечки блокови, нешто релейтед контент на главната, или нешто така. И нормално фут регион, кај што иде обично в копирайт инфо. Ако имате, например, повише ниво навигација на сайтот, нели може да доле разгрането дрво да прикаже да мислите така. Еве го, най-кошмар файлов за фронтенд девелопери. Drupal, колку и да е онака конфигурабилен со кликање внатре во администрација, колку и да искусате повише, например, некој код, некој си workaround и самата тема, има некои ствари што само и Drupal се извршува пред да почне да ја ренда вашата тема во ствари. Така да, све што би пробале на ниво на тема да решите, може да не ви го детектира едноставно тоа. Template BHP файлот, овде се користат функции, препроцес функции се вика, значи хукови за тема и така работи, кои што, да, и мене ми се грото од Испанско село, така да знам, еве, ќе спомнам некој за пример само однака што ми користеле мене. Конкретно има, може да се, во препроцес, например, може да се смени самата структура на дефолт Drupal search формата што доаѓа со него. Нели, пошто HTML5 кај више некој стандард се користи и така работи. Обично секој текст поле има placeholder атрибут, така, placeholder е HTML5 атрибут. Меѓутоа Drupal 7 излезен пред 4 години више. Out of the box, освен ако не инсталирате HTML5, например, некој предефинираните теми, или вие сами вашата, ако не ја креирате HTML5, кој е по дефолт HTML4. HTML4 има 4.0.1, има .tag декларација, и не постои ништо, значи HTML5 тагови, ништо, HTML атрибути, ништо. Out of the box Drupal формата, однака search формата, најобичниот search, најчесто на секој сайт мелио хедер е горе смислен и кај да е. Најчесто, мислим дека по дефолт е однака, има input поле и има search само копче. Толк, ако ми треба placeholder да поставим овона, нели, например, search this site или како и да е, некој placeholder, атрибут да се стави на самото поле, не постои физички search формата у некој темплетабилен файл, мислам, некој темплет, за да можете ручно пешки да му го додадете. Тоа току мора со одредени препроцес функции да се додаде, значи пред да ја изврши он, пред да ја почне да ја ренда формата на сайтот, он да знае дека овде треба placeholder да постави, или ако сакате custom лабела да има на копчето на search, не мора search, може go да биде, или само или сакате иконка некоја кастом да користите, као имидж или као било што, или као бекграунд имидж на нештото, така да мора да го тренете на дефолтот срч, нали што седите. Тоа ќе го видимо после малку на лице место. Најбитна работа што ми треба кога креирам кастом тема за Drupal. Као што кажам, нали, Drupal 4 излезен пред... Ова, Drupal 7 излезен пред 4 години, отлика, значи уште се респонсив, например, работите и така работа, мислим, на адаптирање на сайт за било кој уред, не беа толку ин, тогаш беа уште на почеток, мада многу лак почеток. Не може да направите респонсив сайт, ако хедот на вашиот документ не постои viewport метатагот. Значи, viewport метатагот е тој ключниот момент што детектира позадина, нели, например, на каков уред го посетувате сайтот, што ги сведува на исто ниво, или например iPhone и например Android телефони немаат исти пиксел ratio, например, пошто да iPhone има full, нели, 1080p дисплеј например, ама вашиот сайт нема никош full HD да го прикажу 1080p, туку они се делат, например, iPhone мислам дека е делено со 2, Android го делат пикселот со 1.5, па така некои измеѓу некои резолуции се добиват, така да без овој viewport meta tag responsive сайт не можете да направите. Значи вие може медија query да пуцате CSS и подошло да направите responsive, меѓутоа ова е тој што ви го брка на responsive делот во позадина. Така да ова е един начин до сега што сум го нашол за како на Drupal сайт да му се
додаде viewport meta tag, например, за responsive view. И еве ги двете обогласени, што лосницата више ти ги нема, али на овој начин, например, можем да се додавам екстерни ресурси преку CDN, преку Content Delivery Network. Или, например, Bootstrap, ако више, еве, пошто целиот скрин е со обрежното responsive, Bootstrap ми требало CSS-от, ми требало JavaScript файлот. Bootstrap си има свој CDN, или, може да ги лодат там. Убава практика е, например, такви работи, као, нели, jQuery, као Bootstrap, као Foundation, као што и да користите друго. Супер практика е да се користат од CDN да ги влечете, место, наместо да ги донлодирате локално да ги има, затоа што многу вебсайтови конкретно Bootstrap го користат. Било кој корисник што би дошол на вашиот сайт, више би имал прекеширано Bootstrap, пошто на претходниот сайт што бил го имало, и он си, више си би имал кеш, не прени реквест по него да го бара секој. Али ако го поставите, да, не е грев и локално да си го поставите однака. Али ако сакате више некој перформанс да добиете такви работи, CDN-от мој мајката за тоа. Ова е, во ствари, некој wireframe однака, како една Drupal тема е структурирана. Секоја Drupal тема има HTML файл. Значи ова точка .tpl, ова е номенклатура на Drupal, значи ова не е файл со две екстензии или нешто така, но ова си е некоја култура на кодирање што не си се договори уште со времето, тоа PHP екстензијата на файлот, во секој случај. Прво нешто, прв темплейт што се ренда кој ќе побарате сајт да се ќе пробате да го учите тоа право, нели он прави реквест до сајта. Сајд да проверува позадина која му е темата. А от темата дай ми го HTML файлот прво, па и он после ги напластува, ги види еден на друг. HTML файлов е, во ствари, најосновниот од сите. Ова е основата на секој сет. Значи, овде има, во овој файл има HTML декларација, значи што тип на HTML документ е, дали е HTML 5K, дали е 4.0.1, дали е како и да е. И, значи, содржи само хедот и бодито, боди тагот на било кој сајт. Внатре во него, нареден се извршува page.tpl файлот. Page.tpl файлот ја оствари основниот костур на еден сайт. Значи, сите repeatable елементи што се на сајтот идат у page.tpl файлот. Као header, као навигација, као footer, као структура, нели, например, main content, sidebar и било што. Значи, таа структура, тој костур, овде се извршува, овој page.tpl файл. Значи, прво го повикува овој, па после овој го инклудирава него. Наредно, во секој page.tpl файл, page.tpl файлот ја оствари холдерот, држачот на било кој контент од сајтот, онака мислим. Тоа е основата, во сите тие предефинирани рамки на сајтот, нели, секој контент се читава него. Node.tpl файлот, значи ова е главниот файл што е одговорен за било кој контент тип ваш, како вие го имате дефинирано да ви изгледа вашата кастом тема, нели. Наслов горе, слика лево, па автор десно, како и да е. Значи тоа се дефинира во Node.tpl файлот. Ете пример таму за регион. Значи регионот и Node.tpl файлот нисто ниво се извршуваат во самиот page.tpl. Значи Node.tpl файл не може да содржи регион на него. Регион е на исто ниво со него, ствари. Page.tpl файлот ги содржи двата. Значи Node се ренда, таму имам регион кај што после внатре во регионот постојат блоковите, нели, имаме блокови за контент што ги спомнавме. И ова прилика најосновната структура. Нормално, стално има некои употреба, има и некои избегнувања од ова, меѓутоа ова е најдобра практика, мислам ова е по дефолт out of the box вака функционира друго. И како работи? Значи Drupal самиот по себе е модуларен. Нели сте чуле, се очуле кој поим модул. Има модул за ова, ќе го инсталирам на Drupal, нели WordPress терминологија би било плагини. Drupal би било модули. Меѓутоа и самиот Drupal, out of the box, самиот до себе е модуларен, целиот е модуларен. Значи, секој мод, например, на Drupal му е модул. А регион е исто модул. Блок е модул. Значи, све е модул. Он е, у самата основа си е модуларен. И сега, он out of the box си има некои основни, негови предефинирани темплети, значи тие tpl файла, или node tpl файл си има само себе. Page.tpl си има само себе. И сега, вие кога у вашата тема ќе креирате Node.tpl файл,
како и да е цел тој процес. Значи, он, кортабл файлот, гледа, прво барам у темата кај вас дали го има, нотабл файл. Ако вашата тема, тој файл го има испуштан, например, немало потреба да го дефинирате, нели? Немате креиран ваш кастом нотабл файл, он си прави фолбек на тојот корот си го вече. Си го взема тој што доаѓа со него out of the box. Али, ако вашата тема го има нотабл файлот, он ќе го взема вашата тема. Значи, овој ќе го игнорира. Истото се дешава, например, некои и скоро сите модули што ги инсталирате, што располагат со прикажување, контент на сајт или било што, сите јони се дојдат со нивни TPL файлот. Што исто вие во вашата тема ќе видиме тоа после, вашата тема исто можете да си ги оверрайдате. Целата поента на Drupal е оверрайдинг на више постоечко нешто дефинирано, си го правите, си го кастомизирате по ваше. Еве, например, дефолт регион темплит. Ако идете во модулс, во рутот на Drupal, ако инсталирате Drupal, у самиот root има модулс фолдер. Влагате него и ќе ги видите таму блок фолдер, има ноут фолдер. Значи тоа се све модулите, он ја сам по себе, нели кој што кажа модуларен. Внатре, у регион модулот, он си има out of the box некоја факта структура, например. Регион. И в контент, значи он си горен да го прикажа контентот на регионот. Мене, например, ако сакам, например, ми требало за некоја по-семантичка HTML5 структура, нешто, нели, по SEO оптимизиране, било што, например, мене конкретно повише секшен HTML5 тагов ми вршал работа на тоа место. Да, јас си го вземам регионот по PHP, си го копирам кај мене темата, си го модифицирам структурата по моја. Нормално, овој ред не би го сменил, пошол. Овој ми го прикажа контентот на тој регион. Ако ова не би го сменил, регионот празен ќе биде. Значи, на исти начин како што се прави оверрайдинг на core template файловите од Drupal, на исти начин може да оверрайдате темплети со темплети во самата ваша тема. Например, page.tpl файлот, тоа е основниот, нели? Имам структура на сайтот, имам header, имам навигација, имам footer, имам main content, имам sidebar, нели? Али што да речем ако, например, таква структура ми одговара мене за некои внатрешни страни, што е најчесто случај, homepage-от, 99,9% од случаите има различна структура од било каква внатрешна страна на било кој сайт. Така да, page.tpl файлот во тој случај би ми важал за било која страна на сайтот да ја посетам. Меѓутоа, ако за почетната ми треба нов темплет, некој скроз со друга структура внатре на него, многу лесно. Page, две црти front. Front е више машинско име што секоја homepage на Drupal си го добива по дефолт. Значи, Page, две црти фронт, у Drupal 6 карта, со една црта беше само Page, црта фронт, но седницата е Page, две црти фронт. Ова е машинското име, значи, ова е машинско, после двете црти, у секоја номенклатура на TPL файл, после двете црти иде машинското име на нештото што сакате да го кастомизирате, да го стилизирате. Значи, Page, две црти фронт, што значи ова за Drupal? Аха, влага во нашиот фолдер, нели у темата, вика, секоја страна ренда ми е со ова. Со овој TPL файл, меѓутоа, чекај за фронт и имаш друг. За фронтот ќе го учите овој файл, во ствари. Override правите, не би исключот, правите за homepage-от само. Исто, што секој нот, секој тип на контент што ќе го креирате, например, артикал е, било како, он си добира своје нот ID, значи ID под кој што е сместено база. Значи, можете и конкретно, ова не е добра практика, затоа што некој ќе избришете некој контент од база или нешто, и овој файл више нема да ви фаќа, али може имате и ваква опција директно по Node ID да ги ловите. Конкретно, ова е ново, сакам црвено овде место плаво да ми биде. Може да важи, например, за некој одреден период, ми треба и промотивно сега не да ладе, но окей, ова. Али, обшто е лоша практика да се практикува често. Исто и со нодот. Значи, јас сум креирал контент тип events, нели? Events. Тој контент тип автоматски ми добива машинско име. Events, што се вика. И секој нот друг ми одговара да има иста структура, али за ивент, ако сакам некоја по-специфична структура да креирам, од постоечката, нели, што за секој нот ми важи, нот, две црти, ивент, и за тој контент тип ќе ми важи друга структура, што да касно ќе се дефинирам. Исто и со блоковите. Е, сега кај блоковите има разлика. Блоковите не добијат некој свое машинско име, току машинското име од регионот кај што треба да се изренда блокот, тоа ќе знае дека ја, например, за блокови што ми се рендат у хедер одгоре, ако направим TPL файл блок 2 црти хедер, сите блокови што ќе ми се изрендат у хедерот, ќе ми се рендат со таа структура, од тук. Ако, например, блок 2 црти футер, направим TPL файл, нели, сите што се у футер, ќе го наследат тој TPL файл.
Тоа е само разликата. Да, питање. Да, е, да кажем, лако оврайдувати стаја за едно поле у односу на ново. Recimo, jedan članak koji treba da ima naslov ili da neki novolest. Komponent druge boje ili da se druga novolest. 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 I, ali da to ne možeš praviš template, nego gde bi to uradio? Da. A... to novi template u stvari ili... Koliko bi ili vas ješto? 15 na ovom minuti. 15, dobro. Ok, ovo je pri kraju više. A, ti pokažemo na, na lice mjesta. Ne. Добро. А по колко крайо? Прашање нешто меѓу време или сакате нешто да, да видимо да има уживо, па? Е, почнаме от сега. Окей, ќе почнем со тоа прво. Ќе фатимо со реца. DC као Drupal камп, али пошо сум DC фан, така да... DC. Не, DC, DC, DC само, DC комикс. Не, лак, значи... Хай да те поберат. Окей, значи, као што кажам, ова ми е рутот на целата Drupal инстанца што имам инсталирано, така? Ова го добија од овото бокс, па ќе го инсталирам де друго. Еве го Sites, еве го All, Themes и еве ја мојата тема, што си имам креирано кастом. Мислим, ова е Blanco Scross, има, има 2-3 реда само ние пишам, али чисто за презентација сега. Значи, My Team, сум одлучил дека ќе ми се вика тема. А како што ми е крстен фолдерот на темава, така исто треба да ми биде да го носи име и точка инфо файлот за таа тема што е. И во инфо файлот натре е, значи не ова name што е натре во инфо файлот, ова е само како конфигурација администрација на Drupal ќе се прикаже. Таму може дали со голема буква, со празни места, со било што. Океј. И овде не е, не е погрешно, пример можете со со минус од црта, со долна црта како сакате да ги престори. Меѓутоа, многу е битно овој инфо файл да го носи истото име со името на фолдерот, тоа што ми е сместена темата во ствари. Значи, е во инфофайлот, овде сум модифирал, овде правилно сум ја пишал патекава, CSS, slash style CSS, пошто најверојатно таму имам некој таков. И овие, овие три региони сум ги дефинирал за, за почеток. Меѓутоа, нема ограничување колку региони може да се дефинират нови. Еве, сайдбар, например, конкретно на овој сайт немам дефинирано, али можем комодно сайдбар. А ово за градите што иде, ово е уствари машинското име на регионот, нели по кој што блок тапало файлоте би ги ловеле, например, еве сайдбар ми се вика. А овде, ако пишам вака my sidebar пример, ова е, ова е начин. Множина. А, множина. А ова my sidebar е уствари како мене у администрација на Drupal кој ќе сакам во тој регион да, да сместам некој блок, како ќе ми го јави? Е, ова е my sidebar регион, значи човечки human readable name, нели на, на регионот. Па се тоа онда и нека класа планира, па лепиш тайлови? А, класа по дефолт има. Да. А сега ќе покажемо како е, например, ако, ако сакам да ги, да ги, да ги тргнам сите они по дефолт Drupal класи што идат, пошто Drupal става по 250 класи на нешто. Мислим, HTML-от е хорор позадина. Да. Мислим, има она превише диф, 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 некоја не сте структура лоша. Затоа е, например, и некои файлови што обично тим девелопери не ги ни не ги ни чепкат уопште да ги оверрайдат они од корочо се, јас све ги шлобам кај мену тема, ги чистим од сите тие непотребни работи и си ставам некој мој, например, клас и такви работи. Да. Темплейт, PHP, овде, окей, ова е истото што го имам од вано. Тоа го имаш презентацијата. Значи, viewport так сум додал на, на сайтот. Тоа го го отворимо.
Не, не имам кесет, да. Много битна работа, добро ще ме подсети. Значи, кога и да креирате нов топъл файл във вашата тема, мора да го изчистите кешот на Drupal. Значи, не имам браузер кеш, тук не ли Drupal си, Drupal самият по себе си кешира, си има някой свой кешинг систем. Одма... Configuration, да. Заборя да идем. Performance. Clear all caches. Значи, с очистение на кешовите, он после си превчитува, нели цяла файл структура и стана осесен дека ви имате некој нов топъл файл додаден на вашата тема. Защото да, нема ограничување колко топъл файл или може да имате. Това е више чиста ваша работа. Со колко по-мало успеете да го решите, то е по-добро, мислим. Самата структура на тема ваша би била окей, али... Ай, и бъл апиранс поди са. Како? Бъл апиранс поди са. Да не имаш. А, да, не ми е активирана тая тема за това. Ебе, значи, no screenshot. Ебе, немам стайно скриншот, али можам ваков скриншот, некој си стайно, ќе ми учите. Enable and set default, сега ќе учите. И нормално ќе биде бела, пошто нема ни контент, нема ни ништо. А ли viewport мета таго ќе го појави? Тоа си уфе. Сними. Сега да бъде проширам. А, ти, док се намеш на дал постоја, ти става менеджер, откъде само го пала, за ти малко лакше отведеш кода и видиш шо. Шта се дешава или за тоа трябва неки third party? Има модул што се вика Panels. Али го избегавам колко можам, защото по-пърлява структура от него нема нещо што генерира. Мислим, много е нести структура. Трябва директно файл. Директно файл, цело много табала, защото на овој начин, например, начинът ще го презентирам како кастен тема да се направи това е, затоа што како фронтен девелопер имам комплетна контрола над секој ред код што ми го генерира темата, над секој стил. И нормално, нели, например, ако би идели на варианта на саб тема от постоечки, нели, што обично го практикуват, кој Drupal практика, нели, било кој Drupal и гуру, што се и такви работи, они идат на тая варианта. Меѓутоа, на тој начин, тая главната тема има свој CSS файлови, нели, некои свој CSS стилови и такви работи. И сега, ако критам саб тема од неја, и ако искористите од истите класи, ја треба мојот CSS да го зголемим за 250 реда плюс, да оверрайдам, да сетирам на нула маргини таму или некои 2 реди плюс да се користат. Значи, нема лакто начин за... Тоа е тоа. Ова е најчист начин како нешто да се изведе, пошто фул контрола се има над цел код, над стайлинг, све што е инклудирано, однака, мислим, скоро с кастам. Ова е кастам решение, однака, што се вика. Кажи ми, например, региона го дефинираше као сайт, така? Да. Добре, ќе го крстиме, не знам, друго регион. Добре. Како го дефинираш, дали да биде десно, дали да биде горе, дали да биде доле? Одма. Templates, page topology. Пример, овде, нали, си ставаш div, еден сайбар ми ID ќе му сме спомнава, сайбар. И ова е редот што ми принта регион од Drupal тема. Со тоа што нема контент, око машинското име, сайбар му дава во машинско име. Да, да. Сайбар. Значи, внатре овој div ID сайбар ќе ми ренда све што имам стајано како блок во сайбар регион. Окей, ама како да, например, кажем се лево да бие? CSS. Значи float му правиш left? Да. Да. Го буткаш се. Тоа е стайлинг више. Друга работа. Има, например, има вакви некои работи. Има некои услови што може да бидат многу корисни. Ако имам, например, ситуација кај што, да, регионот, ја си го имам дефинирано, нели? Ама на одредени страни не ми ваѓа никаков контент тој регион. Ама више, ја, например, овде сум го сместил некој си div со ID сайбар. И ако сакам на таа страна конкретно, ако нема, ако е празен регионов, ако не ми ренда ништо, сакам другиот дел од контентот да ми се ренда од крај до крај. Тогаш има многу интересна работа, се става услов, значи PHP услов, if page sidebar, овој ред му вика, ако има контент в сайдбарот у ствари,
Ренда е го цел див. И нормално всеко ив, нали, мора своен див да завърши. Не мора. Да. Не мора, ли ќе купите. Значи, на овој начин, Сведур има у Сайбар регионот, Сведур има контент, гледате, буквите ги гледате да сгледаме фон нещо ли? Може. Окей. Значи, на овој начин, ако Сайбар регионот ми е празен, он нема цела оваа структура, нема ми изредна овака, што се вика. И слободен ми е просторот, можем да правим што сакам на него. Тоа се тие некои такви мали финеси, онака, што не мора сайтов никогаш некој екстра дюбре код да продуцира, онака, и све е чисто, све педантно си себе, онака. Е сега, најбитниот дел, што за филдови. Еве, например, ја овде имам креирано notable файл. Многу е симпл, онака. Ми одговарало артикл да биде, HTML5 така артикл, окей, сум го ставил. Значи, чисто за пример. Сум ставил H2 да ми биде, например, тайтлот. Еве го, PHP print title, со овај ќе ми го изпринта no title-от у ствари. Ова е предефинирано, си постои. Print node URL, исто варијабла од Drupal. Он ја го детектира нодот, нели, база, кој му е URL-от до full нодот, и на клик, нели, например, пошто ми е врапуван во атак, на клик на насловот, ќе ме однесе од тизер, например, ако или нешто, би ме однал на full нодот. Е сега, PHP print render content. Без ова нема ништо контент да ви извади сайтот. Значи ова е it's a must, онака. Е сега, ако земам ја например било каков контент да додам на овој сайт, контент, add контент. Article ми ќе биде пошол. Немам за article, немам посебно дефинирано tuple файл, значи овој node tuple ми брка работа за сите контенти кои што ги имам. Ако сакам за article, правам копија од овој и само две црти article. И он ќе се знае да си за артикли да си ја земе таа. Тој фал. Е сега. Да додаеме некој контент овде. Тајтл. И сега овде би требало да го појави пошто контент принтам. Ете го. Значи имам прв артикл. Си го креирал на сајтот. Е сега со инспект елемент може да видим структурата. Значи еве ги филдовите. Значи Drupal корот има филд тапал файлови што ми ренда филдови. Со тоа што пак правилна ужасна несте структура diff онака и field name body, значи машинското име на филдот си го додава у класи. Да, овие класи на пример Unix е, нели field name body. Не може title да има body класа, пошто нема машинско име тоа. Field name body го ловим у CSS ако сакам вака, го ловим у CSS онака и го стилизирам ова како да ми изгледа, дали треба ми биде нешто врапувано, падин за маргини или такви работи. Ја, например, практикувам друга работа. Чисто око за пример. Мислим, мощността на Drupal да покажам, мислим, колку ви дава слобода онака да си модифицирате сами колку ви душа сака. Модулс. Еве го филд модулот. Значи, еве го блок, еве го филд, еве го, не знам, ноут. И внатре од ноут, ете го, ноут тапала файл. Ја овој од корот го копирам кај мене од тема и кастом уменјам структура како сакам. Да, пошо PHP линиите што се, да, мора да се запазат, нели? Контент кај што ми принта едно друго, не можам нешто по моје да направим, али структурата како би го структурирал у HTML, тако и како би го распоредил, тоа е више all up to me, онака, у мојата тема. Ама за ноут тапала файл. Еве го филдот. Зашто филдот? Зашто филдот ја прави таа nested структура? Еве ради ова. Значи div клас, php print клас е се оди div за еден филд да го испринта. И сега за кај ја на пример овој си го копирам кај мене од тема увек. Sites all teams my thing
templates. И овде. И сега го отварам него. Мога коментари ми не ми треба ништо. И овој div не ми треба. Ова го пазите во овој ред. Label. Што е со лейболот? Ако нели идем од structure, content types. Out of the box имам два контент типа, article и basic page. Manage fields. Овде ми ги дава више предефинираните филдови што се и овде си додавам custom филд колку ми треба. Ми треба image field. Select field image. Add new fields. Еве, image ќе го дадам image. Image. И еве го одма машинското име. Значи field image. Field долна црта од human readable name си го чита, си го пишувам од машинското име. Type of data to store image. Окей. Okay. Form element и data. Ова е, овде се бира за администрација како да прикажа на виджетот како да биде за upload на слика и на такви работи. Окей, okay. А manage display. Ги гледате овие labels. Овде ако на body tagот му речем на пример above. И ако кликнем save. И дојдам овде, рефреш. Не да не извади. Не да кеш. Да. Ова кешот е стално. Да, стално топало фал, значи кога ставите, ако стискате 15 пута рефреш, ако нешто не видите, да знаете дека е до кешот. Ама ти се размерите го? Не, не. Окей, како и да е, значи, секој поле у Drupal, по дефолт има нешто што се вика label. Например, кога структурирате документ, на title би следвало title и насловот. Body, иде body текстот. Image, значи так, image, па сликата ќе аренда. И body окей, јасен е, ти можеш еден филм да стилизуеш за све айтеме кои припадају во овој тон, контейнерот, како да кажам. Али шта е са ексепшнцима? Значи, хочу да ми се еден из некој разлога разликува од свих остатки. Одно. Филд црта црта, машинни има филд од топала, PHP и се иде од темпер. Истата логика. Истата логика. Значи, овде, ако... Еве, ја, например, у овој, за сите филдови, ја ако сакам да отстраним, онака, да немам ни лейбл, ни ништо за филдот, нормално, лейблот можам да го конфигурирам од админ. Дали хајден да биде, дали да биде покажан, али, например, некојаш, едноставно, не ми треба. Дизајнот сум го добил, нема лейбл едно друго, не мора ништо во администрација да кликам. Нема да го рендам во Drupal файлот и нема да се изрендам воопшто, нема да се прикаже. А колико Drupal 8 пратиш сад, што се тиче развоја? Оно што ме занима е, дали постоја неки планови да они у бекенду самог Drupal уведу могуќност за ти стилизаш ствари на ниво вјуа или филтер, да не можеш да улазиш у темпет, а да постоји комуникација онда измеѓу... Може тоа да се нука да ја прече. Тоа и сега може. Сега. Со вио, со непокривање на резултата. Тоа е било покрешно. Тоа можеш и да се дука. А, можеш. Ева, многу битна работа. Што е доброто кај Drupal? Имам еден контент тип, например, секој нот. И во овој нот, колку има out of the box, имам две entity view-а за тој нот. Нели имам teaser, имам full content, default, што ме. Постои едно ново супер услов што овде, PHP, if teaser, значи му постои ова варијабла, Drupal ја има. If teaser, овде рендај ми некоја структура било каква, например, div, class, news, item, пример, како и да е. Го затварам, еве, например, рендај ми title, ова ми треба, ова у full view-то не би ми требало со линк до самиот нод, нели? Дали логички у тизерот да го има вака да видат.
И само, например, наслов ми трябва. Пример. От сите полиния наслов ми трябва за тизер. И ако ги влечам преку view, например, у view, у самото view, кој што се дефинира, ја му викам render entity, display ми teasers, ова, teasers ова item со овак. И он тизерите ми ја взема TPL файл, цела структура ми ја взема. Тоа и сега функционира, мислим, тоа е... Views така функционира. Значи и view-та може по дефолт, field по field, да ги влече со овие div, field, item, wrapper и такви работи. Али, ако му кажем ја, например, само teaser-от да ми го влече у view-то, или full render entity, full content ми го render. Ама мора да се пази с нещо и гомил ексепшена, и ти настави хаос. Да, наравно. Значи, if teaser, ова е за teaser. И нормално му треба else за било што друго, нели? Да. If, else. Значи, if teaser, рендай ми една структура за teaserот, else, рендай ми full структура како би ми изгледало, например. И на крај нормално, не мора, али е дефис. No. И фактички ја у еден tuple файл имам дефинирана структура за тизери како би ми било за нот и како ми е full content ово. И нормално ако имам друг контент тип, например, news, ќе биде node, две црти news и за newsот имам други структури. Добро, тоа да се и да може комплексни да се тоа. Да, разни услови. Сите контент типови може само под node TPL файл да бидат. Да. Само еден TPL файл има. If content кој е бизнис друго. If content type article, рендај ми тизер и вакво, ама не сте тип се еден од друг, тоа е више. Бити што ги еден код. Некој да праша нешто или? Апсолутно не. Апсолутно.